Со 4 концерти, филмски проекции и театарски представи, свечена седница на Советот, изложби и други придружни активности, Виница ќе го одбележи патрониот ден Павлов ден. За таа цел, очекувано, издвоивме и повеќе средства од обштинскиот буџет. За прв пат, наш специален гостин со двочасовен концерт ќе биде групата Љубојна. Концерт кој ќе се одржи токму на Павлов ден, вечерта на площадот Ангел Винички. Како општина, за прв пат промовираме книга со стари зборови, архаизми, од наш стар учител, сега во пензија, почитуваниот господин Ангел Богатиновски. Промоцијата на истата ќе биде на 13 јули, веднаш по свечената седница на Советот на Општина Виница. На редовната свечена седница ќе наградиме учениците на генерацијата од 4-те основни училишта во нашата општина и од средното општинско училиште. Во подготовка на содржините, организаторот Општина Виница се потрудил да бидат застапени настани од културата за сите возрасти. Во контекст на сето претходно кажано, неизбежно е да го најавиме и концертот на духовна музика, чиј креатор е црковниот хор Свети Јован Кукузел, кој се одржи на 12 јули вечерта во холот на основно училиште Гоце Делчев, Виница. Покрај хорот ќе има и специјални гости, кои што ќе бидат изненадување за самата публика. Во рамките на манифестацијата, што патем речено има традиционална нишка, програмата ќе ја збогатат музичарите од македонскиот брас квартет, од македонската опера и балет, со целовечерен концерт. Потем джез концерт на джез музичарите од музичката академија при Универзитетот Гоце Делчев од Штип, а предвидена е и театарска представа за деца. На 13 јули ќе биде отворена купаничарската изложба на Блажеј Јанакиевски од Блатец со наслов «Моменти од сонот», која правиме во соработка со Музеот Теракота од Виница. Буџетот за манифестацијата Павлов ден во Виница тежи 250.000 денари. Средства на Виничката општина, а истата стартува на 9-ти, а финалето се очекува на ден Павлов ден, 13-ти овој месец.